15 невработени лица годинава ќе бидат ангажирани од општина Кочани преку проектот Општинско корисна работа. Шест лица од тие се ангажирани за да даваат услуги на деца од предучилишна возраст, од кои четири директно во градинката како помош на негователите, две се ангажирани во село Тркање, во рурална средина, за давање на услуги. Шест лица се ангажирани во областа за давање на услуги на стари изнемоштени лица и лица со хендикеп, од кои две во рурална средина, две во градот. Освен во директна работа со лица од областа на социјалните работи, ангажираните се распоредени и на други работни задачи. Имаме ангажман во Центарот за донација и оваа година две од лицата се вклучени за помош, односно посредување во делење на донации во Центарот за донација, кое што работи под раководство на Благородна мисија Здружението, и едно лице е во Народната кујна вклучено во посредување на храна, делење на храна во Народната кујна. Годинава за ангажираните невработени лица ќе бидат одвоени по 6200 денари месечно за секој од нив. Проектот Општинско корисна работа се спроведува во Штип, Делчево и Македонска Каменица и е со поддршка од UNDP.